официално во сите продажни места на Сенатор Мюзик излезе најдоброто од Јордан Митев. Ајде сега станете. Ајде сите на нозе, љубов голема, полетај песно моја, кај што тече Вардарот и уште многу други хитови, напишани и отпеани од така наречениот македонски вулкан. Полетај песно моја. Побарајте го, The Best of Јордан Митев. Сенатор Мюзик.